Страништа повторно го трујат воздухот во Кочани. Синоќа гореше на потегот од Мојанци до Прибачево, а огромна количина на токсични PM10 честички од запалените страништа ја гушеа општината. Во Кочани вечерва паѓа црн снег. Стои во објавата под оваа слика на која се гледа дека горат страништа покрај патот. Палењето на страништата доаѓа во период кога општина Кочани се соочува со енормно загадување на воздухот, а палењето на страништата е детектирано како еден од главните загадувачи. Ние, како локална самоуправа, во рамките на нашите надлежности, вчера излеговме на терен и со четири екипи интервениравме, што навистина направивме огромни трошоци со противпожарната единица, со тоа што спречивме поголеми последици, секако дека не можевме да го изгаснеме, меѓутоа неговото ширење, бидејќи потпомогнато од ветерот, постоеше опасност и одредени згради да бидат зафатени. Освен за земјоделците, од општината сериозни замерки имаат и за инспекторите. И нашите реакции уште денеска наутро и вчера беа кај надлежните инспекциски служби, значи како на локално ниво, така и на државно ниво, надлежен е државниот инспекторат и упативме навистина сериозни забелешки за нивните реакции, односно за нивните задоцнети реакции и за штетите кои се направија. Од почетокот на годината досега во Кочани се одржани три средби со земјоделците во обид да се спречи палењето на страништата, но очигледно дека резултати нема. Досега оваа појава не ја спречија ниту советувањата, ниту апелите, ниту казните. За разлика од кај нас, во Хрватска, на пример, државата им ги укинува субвенциите на сите оние земјоделци на чии ниви ќе се утврди палење на страништа.